Почитувани, граѓаните вчера на протест јасно порачаа: доста е со труењето од Вардариште. Наместо празни зборови, бараат конкретни, но итни решенија. Вчера повторно мирисаше на чад во домовите на граѓаните од тие општини. Чадот и смрдејата ги гушат жителите на Ново Лисиче, Аеродром, Маџари и Автокоманда. Орце Георгиевски ги потценува овие граѓани. Неговото наводно решение за парк е срамна изборна манипулација. Тоа е навреда за сите што протестираат и секојдневно се трујат. Орце ќе го претвори Вардариште во парк онолку колку што го дислоцираше Центар за зависници од кисела вода. Да бидеме јасни. Тие немаат решение, а нашиот план е реален и во две фази. Прва фаза за заштита од палење. Во рок од 45 дена систем за спречување на палењето на депонијата. Оградување на Вардариште, 24-часовна физичка контрола и обезбедување на просторот на Вардариште. Поставување на систем за видеонадзор. Во втора фаза и на среден и долг рок, изградба на современа претоварна станица и целосна санација на контаминираната локација. Воспоставување целосен систем за управување со отпад, од собирање до финално депонирање во Дрисла со задолжителна селекција. Обнова на опремата за собирање и транспорт на отпад. Постојан мониторинг и надзор според највисоките еколошки стандарди. Ова е вистинското решение за Вардариште. Се друго се бајки и приказни на ВМРО-ДПМНЕ. Скопје нема време за нови лаги. Скопјани не смеат да се трујат заради кампањата на Георгиевски. Јас гарантирам, ќе ставиме крај на труењето, ќе обезбедиме здравје за сите и ќе изградиме град по европски стандарди. Ви благодарам.